Allocate Software е новата инвестиција од 5 милиони евра во македонскиот информатички сектор. Британската фирма се занимава со креирање на апликации за пазарот на здравствени услуги, а кај нас во предстојните две години е предвидено да отвори работни места за 50 програмери и информатичари. Инвестиција од 5 милиони евра, а особено значима за нас затоа што е индустрија која што тие имаат производ за здравствени услуги, нешто што во Република Македонија мал број на информатичари, односно фирми се занимаваат токму со таа дејност, и трансферот на знаење и контактите кои што ги реализираат домашните информатичари е од огромно значење. Политичката стабилност, квалитетното образование и стручната работна сила биле пресудни. Оваа компанија, која правела анализи во земјите од регионот, да ја избере токму Македонија. Од Allocate Software очекуваат развојниот центар во Македонија да стане најголем на компанијата, која претежно работи за пазарите на Велика Британија, Шведска и Австралија. Соработката и поддршката на владините агенции и институции е уште една предност што одлучивме да инвестираме во вашата земја. Високите образовни стандарди, но и одличната понуда на пазарот на труд се извонредни, па затоа имаме долгорочен план, од тука да го шириме бизнисот во Европа. Ова е добра можност да се охрабрат и унапредат македонско-британските бизнис односи, изјави британскиот амбасадор во земјава Чарлс Едмонд Гарет, кој истакна дека образованието на кадрите од информатичкиот сектор е голема предност за привлекување на инвестиции.